Boban Бабунски селектор, двајцата синови Доријан и Давид Бабунски во првиот состав, е како се чувствувавте? Да, веројатно горд на своите синови што одат по вашите стапки. Давид е веќе ја репрезентативец, да се надеваме дека и Доријан во иднина ќе да, верувате дека во ниеден момент не го размислов на тој начин, нега сосем професионално се однесов према нив, исто како и за другите селектирани играчи, практично и нив ги чувствувам како мои деца и се обидувам на исти начин да се однесувам со нив и да ги барам истите работи кои што би требало да ги дадат во играта. Преголем притисок беше за мене од тој аспект дека сега они се на некој начин родителски врски и секако очекував многу од нив за да го оправдаат сето тоа, да одиграат подобро него што можат, подобро од максимумот, пред се да истрчат и едноставно без разлика на квалитетните, ефикасни, да кажеме, офанзивни акции, меѓутоа да трчат и во одбрана, да се борат за екипата, да докажат пред нивните соиграчи и пред државата дека стварно заслужуваат да бидат тук. Верувате ли дека со оваа генерација македонскиот фудбал би имал една многу подобра, подобра иднина? Дефинитивно, како се добро се анализира, тоа се играчите кои што би требало да продолжат и понатаму и со многу добри подготовки, со многу повеќе интернационални надпревари, континуитет нивни во игрите, во своите клубови и една добра програма за нивна подготовка на јаки интернационални надпревари, сигурно би биле конкурентни и понатаму да очекуваме од нив многу повисоки резултати кои што ги очекуваме долго години.